После двегодишна присилна пауза, предизвикана од скандалот со местење на тестовите за безбедност, заради што беа повлечени од производство неколку модели, Даихацу се враќа со новата генерација на Мув. За разлика од порано, тој сега е микрован од јапонската Кеј класа возила, кои ги ограничува должината на 3,4 и широчината на 1,48 метри. За подобро искористување на ваквата дефинирана внатрешност има лизгачки задни врати, кои во поскапите верзии се електрично задвижувани. Внатрешноста, дизајнирана за поголема практичност, е фокусирана на секојдневната удобност на четирите патници. Новата помодерна платформа обезбедува раскинување со минатото, а за погон е задолжен на 64 коњски сили лимитираниот трицилиндричен турбомотор од 660 кубни сантиметри. На располагање и во атмосферска верзија со 52 коњи, додека погонот може да биде на предните или сите четири тркала исклучиво преку вариоматска трансмисија. Во својата 30-годишна историја, Даихацу Мув има освоено скоро 3,5 милиони купувачи. Цената на новиот модел се движи помеѓу 8200 и 12.400 евра, а компанијата се надева на продажба од 6000 возила месечно.